Со резолуција на Собранието за членство во НАТО од 1993 година, членството во НАТО е декларирано како највисок стратегиски приоритет. Одлуката е донесена со консензус на сите парламентарни и вонпарламентарни партии и со огромна поддршка на граѓаните. 1995 година. Македонија стана рамноправна членка на иницијативата на НАТО, Партнерство за мир. Април 1999 година. На самитот на НАТО во Вашингтон, Македонија стана кандидат за членство и се вклучи во акцискиот план за членство, Membership Action Plan. 2002 година. АРМ почнува со учество во операции надвор од својата територија, со почеток на НАТО мисијата ИСАФ. 2006 година. Владата на почетокот на мандатот, со законски измени, овозможи поинтензивно учество на војниците на АРМ во мисијата на ИСАФ. 2008 година. НАТО самит во Букурешт. Tomorrow, NATO will make an historic decision on the admission of three Balkan nations, Croatia, Albania, and Macedonia. Покана за членство добиваат Хрватска и Албанија, но оваа покана и покрај најавите не беше доставена и до Македонија поради спорот за името со Грција. 2018 година. 10 години подоцна, Македонија е поканета да стане 30-та членка на НАТО алијансата. The 29 and we need one more here. Јануари 2019 година. По потпишувањето на Преспанскиот договор, Македонскиот парламент со 81 глас за изгласа промени на уставот со кој името на државата се менува во Северна Македонија. Февруари 2019 година. Со потпишување на протоколот за пристапување кон Вашингтонскиот договор, Македонија го доби своето место во НАТО алијансата. Недостигаат уште неколку чекори за формализирање на членството. 17 март 2020 година. Шпанија е последната НАТО членка која го ратификуваше протоколот на македонското членство во НАТО. Процесот на ратификација траеше 13 месеци. 27 март 2020 година. Република Северна Македонија официјално стана членка на НАТО, а три дена подоцна македонското знаме беше свечено развиорено меѓу знамињата на другите членки. Од осамостојувањето до денес, мнозинството од македонскиот народ и сите власти досега имаа силна поддршка и определба за интеграција во Северноатлантската алијанса. По повеќе од 26 години од одлуката за стапување во најмоќниот воен сојуз на земјата, Северна Македонија стана членка на НАТО.